Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пуст остров и оаза. Родителите на работа одат, оти служба си е служба. А ние тогаш сме ко едно, брате мили, оти дружба си е дружба. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Сѐ дури викаме, добро е, значи постоиме. Ние сме една машка, но и една женска банда. Подготвени за журка како под команда. Во правила и закони се давиме, се гушиме. Најгласни сме и сите бариери ќе ги срушиме. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Сѐ дури викаме, добро е, значи постоиме. Здраво, Ведран. Како си? Ведран. Добро, шо ќе пиеш? Што ќе пиеш ти, исто и ја. Ја вода си пијам. Добро, Златен. Дај две водички со мраз, лимонче и две чадорчиња. И пиши ги кај мене. Жеки, океј си? А ти што мислиш? Е, повели. Цевка сакаш? Фала, не мора. Земи бе, уживај. Жеки, извини, зошто дојде? Зошто дојдов? Па, за да учиме математика. Тестот е дури задутре, а ја планирав кај Игор да учам. Е, добро де. Малку со Игор, малку со мене. Да не сакаш ти нешто друго да ми кажеш? Да. Добро, што? Уште со 23-ка се возиш накај дома? Жаки бе, не гледаш дека имам работа? Треба помош? Не, фала, само затни се. А вицот со змаевите кога влагаат у бар го знаеш? Но, не. Значи си биле два змеја. Едниот Жаки, а едниот Ведран. Сигурно не се викале така. А 100% така е вицот и мене со истите имиња ми го раскажа. Добри. И двајцата се договориле да одат во еден бар. Омразе, жити се. И Ведран и Жаки седнале на шамкот, исто ко ние сега, разбираш? Скрати, аман. И змејот Жаки му вика на змејот Ведран: „Ух, ама е топло овде.“ Па затни си ја муцката. Исто ко сега, разбираш? Вицов. Создаден за нас. Значи се согласуваш дека е создаден за нас? Чекај малку, извини. Ало? Кај си, ма, Викице? Да, да, ќе ти го донесам USB-то кога сакаш. А можеш да поминеш и до кафичи, само да го земеш. Часта макјаце. Да, да, сам сум, да, да. Чао. Кој беше? Шо ти е, ма? Кој беше, те прашувам? Не морам бе тебе да ти кажам, приватно беше. Аха, приватно. Штом е таква работата, да знаеш, веќе никогаш не учам со тебе математика. Вадиш икс пред заграда. Вадиш, вадиш. Искача дека икс на квадрат е еднакво на ипсилон плус 15. 100%. Од кај знаеш? Па ти веруем бе, братче, све ти веруем. Ама, ја не знам многу. За колку знаеш? За двојче, тројче? Ништо, немаме математика. Како немаме, утре е тестот? Немаме математика со учењево. Како? Гледај, ти треба да се спремиш за петка. За ја кога ќе препишувам од тебе да извадам тројче, четворче, сфаќаш? Едвај. Проста математика, бе. Ич не планираш да повториш? Учи тој што не знае, брат. Ти демек знаеш. Кој не знае, бе? Па кој му продаде 70 карти на Џуниор саботата по 200 денари? Тоа ти се 1400 денари. Плус бакшиш, ово, оно, две илјадарки. Шефот. Ало? Да, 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 шефе. Чути. Ништо не реков. Да, да, испринтани се гратисите. 50. Ни еден повеќе. Не, не. Без гајле. Важи, ќе улетам за 15-20 минути. Ајде, чао. Ајде, брат, се гледаме. Ја морам да идам. Фала што ќе учиш. О, здраво, Набила. Повели. Седи. Здраво, Анабелице. Здраво. Игор, како беше тоа? 12 плус икс 14 е еднакво на квадратен корен од 18? Ти нели ќе идеше за 15 минути? Со чоперот сум, без гајле. Како не? Ни возачка немаш. Кој вика дека ми треба? Доле немаше мотор кога доаѓав? На сервис ми е. Ќе го земам после диско. Ќе се повозиме ако сакаш. Не знам, ќе видам после учење. Одлично. Епа тогаш, ајде вие повторете 5-10 минути па да идеме. Ама оди донеси го првин чоперот до тука. Види, тој може до вечер нема да биде готов, така да може од Игор и Зорица точаците ќе ги позајмиме, па ќе се повозиме. Не си со сите, дефинитивно. Кој бе не? Дојди вечер во диско, ќе видиш. Мето, дојдена сум кај Игор за да повториме математика. Да знаев дека нема да се учи, ќе си одев дома. Не, не, учиме, учиме. Стигнати сме до квадратни равенки. Ајде сега кажи што не ти е јасно. Не дави, молим те. Игор, ги имаш задачите од седма и осма лекција? Да, да, еве тука се. Океј. Брат, знаеш како ќе удавиш плавуша? Фрли ги шминките на дното од базена. А тука вадиш икс пред заграда? Да, само кога на втора или на трета. А знаете што е сличноста меѓу џандар и плавуша? Двајцата стојат на агол од улица и брукаат фамилија. Ало? Кажи, Жаксон. У кафич? Аха, добро. Извини, Игор. Жал ми е, но денес не ни било судено да учиме математика. Ти благодарам и пријатно. Учи, учи и само учи. Сталин. Ленин. Еј, Анабела. Здраво, Ведран, си ја видел Жаки? Извини, случајно да не знаеш Вики кај е? Не знам, веројатно учи математика. А зошто? Онака, само прашувам. А, нема онака. Жаки! Јас дојдов. Пак и Анабела дојде. Кој? Анабела. Што си ја викнала, не гледаш каква сум? Па ти ме викна. Кој те викна тебе? Ти ме викна. Јас те викнав и ти се одзва. Прекрасна си и одсекогаш си била. А јас толку мизерна. Што е работава? Влюбена е. Катастрофа. Место да учи за тест, напишала цела песна. Катастрофа. Која строфа? Остајте тоа. Катастрофа, дебакл, фијаско, поплава, катастрофа. Нели љубовта не познава граници? Да погодам на кого е посветена. Ведран! Изволте. Донеси ми една пијачка за Анабела да не ти ја учукам една. Веднаш. Чаки, чаки. Извини, он знае дека... Не знае. Ништо не знае. А сигурно разбрал до сега. Тебе кој те викна? Ти. Фала, Ведран, нема да седнеш со другарките? Добра си? Не ме пипај. Знаеш ли ти што е тоа љубов? Шо? Љубов си почувствувал ли некогаш? Да, бе. Да си сакан од жена, знаеш што значи? Знам, бе. Како знаеш? Од кого? Па од мајка ми, баба ми, тетка ми. Аха. А и од вас, другарките. А ти нас не сакаш ли? Да, бе. А која највеќе? Е, па сеа, тоа не се прашува. А, ќе ми извините, дојде гостин. Каде бе, идиоту? Жаки, ма, не се преда. Добро, ти здрав си? Секогаш у топ форма. Едноставно требаше да знам дека си ваков. Каков? Не ти се свиѓа мичка? Ведран, не можеш вака у животот. Шо направив сеа? Не можеш у исто време да се договараш и со нив и со мене. Ама не, они дојдоа ради Жаки. А, ради Жаки, а? Ради Жаки. Значи Жаки. Не бе, не, шо Жаки? Молим ти се да не се објаснуваме, земи си го ова и пријатно. Збогум. Зошто баш Ведран? Зошто? Најубав е. Каков бил? Плав, висок, згоден. Изгод може да ти излаже. Најчесто. Баш ка спортист. Игра ракомет. Ужас, ќе треба да пушташ по три машини дур го испереш. И 100 ако треба. Испотени дресови, прљави гаќици и смрдливи чорапи. Бляк. Освести се, бе, ало! Што е, што ме удираш? За да внимаваш у кого се влюбуваш. Еј, а си имаш залапано? Се имам. И? И како е? Се е јасно како ден. Жаки го сака Ведран, а Ведран не сака Вики. А Мето мене. Знаеме, знаеме. Само прашањето е дали Жаки знае. За мене и Мето? Не. За Вики и Ведран. А ако не знае, некој треба да ѝ каже. Ама тоа би ја уништило. Вчера ни збореше дека го сака повеќе од себе. Да, и дека имала доволно љубов и за двајцата и затоа гајле било дали тој неа ја сакал. Ау, загазила во длабокото. А после ме прашуваше и за бакнување. Леле, и мене! И тебе. Ау. Све сум научила, ама баш све. Кај е Ведран? Жаки, те молам, седни. Сакаме нешто да ти кажеме. Е, брат, Анабела каква е? Каква, бе? Мастерпис. Ти со Вики шо направи? Немам ништо со неа, брат. Е, и ништо. Игор, ти што мислиш? Икс е 2, ипсилон е 4. Дечки, знаете што? Што? Изгледа и се допаѓам на Жаки. Па ја ли да ти кажам што да правиш? Да, ама јас не ја сакам нејзе. Важно она те сака тебе. Ти ќе ја засакаш со тек на време. Љубовта не е математика, Мето. Точно. Баш како Перут е. Перут? Колку и да се трудам, не можам да ја извадам од глава. Вики. Ало? Со кого си играш играчки, бе, ти? Ја на закачалка ли ти личам? Кажи, бе, морон, на закачалка ти личам или на марионета? Извинете, дечки, морам итно до кафич. Викица? Не, бе. А не ме мафтај. А знаеш што да ѝ кажеш? Ќе видам од ситуација. Улетај и кажи дали болеше кога падна. Шо? Ќе те праша таа од каде паднав, ти кажи кога падна од рајот. Живи глупости. Слушај го ти, чичо. Ова се за тебе 15 минути, тути? А бе, учевме кај Игор математика. Кај Игор? Кој имаше кај Игор? Јас и Мето. А кај Зорица? Кај да знам? Така. Се шврлјаш по туѓи куќи, мене ме договараш кај тебе у кафич и на крај се вадиш дека си учел математика. На вујко ми е кафичот. Е, па со вујко ти да си одиш на дејт. Дејт? Кој спомна дејт? Шо сакаш бе ти од мене? Чекај сеа, нели на прашање не се одговара со прашање? Не ми глуми. Шо сакаш од мене, одговори ми. Сакаш да се напиеш нешто? Сите ти се поважни од мене, а? Смути или шејкче? Со три женски седиш, ја овде висам на конец. Не, види сеа, не беше баш така. Дури една Жаки ти е поважна од мене. Она не е ништо крива. Знае, знае. И неа си ја договорил? Нема везе, гледаш дека е повредена. Што ти е, мо? Ведран? Може да ми позајмиш еден бакнеш? Ветувам дека ќе ти го вратам. Вау! А, види вака. Ајде. Ова до сега не сум го чула. Со тебе не разговарам. Ведран, одговори, гледаш дека ѝ се допаѓаш. Ми се свиѓа, па што? Ведран? Па... Па... Извини, Жаки, со Вики бев договорен да се видам. Фала ти. Фала ти што не лажеш. Добро. Фала ти што си и убав, згоден и искрен другар. Добро, добро. Фала ти што си добар и што добро играш ракомет. Добро, окей. Фала ти што постоиш, мил мој. Ајде, станувај. Читам, а не верувам во ништо што ќе речат, ама еве и на ТВ. Нема во вестите, трубата е над нас и дур да се свестите. Оваа труба мозоците ги пробива и само тој што свири на неа, само тој добива. Хам. Хам. Љубовта патува на мистериозни начини, како на филм. Како на телевизија. Сепак во реалноста е нешто друго. Кај кого како, некои работи не се менуваат. Хам. Нели рече у 12? Па толку е. 12:30. Заборави дека после сум на фризер. Добро, добро, и таму ќе стигнеме. Со тебе никогаш и никаде нема да стигнам. Женски, да ви кажам нешто. Кажи. Кажи, Жаки, кажи. И на филм, и на телевизија, и во реалноста сѐ е тоа исто. Нашите љубови или љубовни проблеми само на нас ни се чинат посебни, а всушност се секаде исти. Мислам дека истовремено се исти и различни. Да, ама едно е сигурно. Што? Да ти се допаѓа некој и вистински да сакаш некој не е исто. Тоа, Жаксон! Жаксон. Светската вода за пиење станува сѐ поретка и поскапоцена. Сами си ја штетиме, затоа. Како тоа сами? Со загадување на реките и езерата. Сѐ и сѐ што џиткаме во нив. Брат, сестра ти те вика. Конечно дојдов на ред. Нема вода у цела куќа. За пола сат сум на дејт, идиоту. Ви кажав, знаев, ете да тураат вода. Што е тоа? Вода. Аха. H2O викаш. Сигурен си дека не е нешто друго? Текила, џин, шливовица. Времиња. Некогаш се шверцуваше алкохол, а денес вода за туширање. Чув дека е од село Здравец. А кај сака нека е, дај го одма. Дај водата. Одма да. Дај ја водата одма. Не, значи, слушај, чекај. Те молам. Дај ја, бе. Дај ја водата. Со ова ли да се туширам, бе? Не, не, таа не е за туширање. Ај, па да се напијам. Не, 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 ни за пиење никако. Па за што е водава, за украс? Света вода не се пие. Леле, откачи ле. Добри сте, бе, еј. Да викам брза помош. За себе ако викаш, викај. Еј, еј. Милион посто Анабела пак му го скршила срцето. Браќа, не се пие ова, стварно. Стоп, здравевска, бе, брат. Не се пие света вода, ало. И светецот најде да каже. Ама јас сум жеден. Одлуката е само твоја. Твоја. О, добра е, добра е. Многоваќа. Дојде. Мартин! А Мартин, а? Дојде вода. Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пуст остров и оаза. Родителите на работа одат, оти служба си е служба. А ние тогаш сме ко едно, брате мили, оти дружба си е дружба. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Се дури викаме, добро е, значи постоиме. Ние сме една машка, но и една женска банда. Подготвени за журка како под команда. Во правила и закони се давиме, се гушиме. Најгласни сме и сите бариери ќе ги срушиме.